Сѐ е бело, сѐ е бело, во град и во село. Ама појќе е бело ко си на село. Сѐ е повеќе бело на село. Со таа мантра 10 дена пред да заврне снегот го дрвеше етерот познатиот Алиекспрес метеоролог и струшки тепач Славчо Поп, без да пријави дека всушност гледа прогноза на професионален метеоролошки модел Нотас на професорот Спиридонов од ПМФ. Каква држава, такви и метеоролозите. Па добро е што Славчо прогнозите за снегот повеќе не ги дава според баба му кога ја врти коленото и кога дедо му го фаќа половината, туку гледа у компјутер и чита. А кој чита, зло не мисли. И така снегот беше најавуван 10 дена од Славета, ама Македонија пат, како и во задните 30 години, ја заболе уво и за прогнозите на Славе, и за прогнозите на Каменко, и на не знам кој, и на Ратко, и на Златко, и на Млатко, на сите бе. И по илјадити пат Македонија пат ги остави граѓаните да мрзнат по автопатиштата заглавени, нели, од тоа белото на село. И тогаш излезе главниот директор, кој пред тоа шеташе на 10 функција, беше познат и по некои написи за родово наследство, така што и со целиот симпатичен сурат на народот му порача дека немало они што да чистат снег, а требало народот да си купи зимски гуми. Ало, ченови! Знаеме дека имаш арам плата од 150.000 денари, ама да те прашам бе, од кои пари бе народот да купи зимски гуми бе? Па не му оставивте ти и твојата партија заедно со ДУИ ни ебан денар на народот бе. Го соголевте до гола коска. Абе, Турлак, знаеш зошо бегаат младите во странство? Затоа што некои како тебе зема 3000 евра плата, а тие се хранат со 140 денари на ден милостина. Абе, сѐ искрадовте бе. Абе, бришка направивте, пустина направивте од државиче. И уште си животите на мека и пката. Немал народот зимски гуми, а мајката. Па ги даде народот парите за зимски гуми што му требаат, за да купи нови пасоши што не му требаат. За да може вие потоа да ги раскрчмите тие пари на избори, за да поткупите она малку глупаци што остана и што ви веруваат на економските мерки. СДС и ДУИ и економија, магаре и музика, Арачиново и пилоти, Баба Ванѓа и Христо Стоичков, абе врска. Абе врска. Абе од таквото подалек. Ама кога крадете, бре, немате исаф, бе. Ни чувство, ни сочувство. Абе, у состојба сте на мртовец сандукот да му го украдете. Мртовец, на, извади го и така. Тоа, со багерче, мал, фрли го сандукот. Реди тегли ајвар у него, туршија у подрум. До толку, бе, немате гајле. Него, кога сме веќе кај смртта, кај таа најголема непознаница во животот, најголема мистерија смртта. А таа ја има, нели, многу у последниве години кај нас. Се извинувам што сум малку некултурен да прашам. А, нали, до каде сте бе со истрагата за крадењето скапи лекови на онкологија од болните кои ги платиле од свој џеп, а им давале водичка наместо лек? Не, стварно, до кај сте со истрагава? А? Ги викнавте бе оние од царина да ги прашате како и кога тие лекови биле шверцувани на Косово на црниот пазар? А? Еве, деновиве гледаме дека на истиот пазар имало и фалс евра од Македонија, а? Све проаѓа по нашата решето граница. Али затоа, од доверливи извори знаеме дека нашите цариници успешно запленуваат ботокси и филери на граница. За овие лековиве и скапава биолошка терапија не се фалат, ама дека фаќаат ботокси и филери, фаќаат. Знаеме дека нашите цариници тие ги фаќаат. И имате осомничени, бе, торлаци, некој сомнителен директор, министер, раководител, а? Имате? Оти истрагава уште трае, и трае, и трае, и трае, и ќе трае. Затоа и формиравте комисија, за да трае до недоглед. Освен, нели, Ко шо е кај нас обичај, да му ја префрлите вината на оној дечко на шо наплаќа паркинг на Клинички, оти го пуштил возилото со украдени лекови да помине, нели, под рампава. Кого го заебаате, бе? Имате огледало дома? Во тој скандал се вмешани гарант десетици луѓе од врвот на власта, бе. До кога ќе ви трае истрагата? Или си викате, секое чудо за три дена во Македонија. Народ со избушена хард диск меморија. А? Ќе чекате да заборавиме на случајот? Па да беше овој скандал во Кина, во Јордан, во Катар, во Саудиска Арабија, во Сингапур, во Индија, во Иран, до сега ќе стрела или ќе обесеа пола државен врв од министри до директори на болници, бе. И братот на шеикон ќе го обесеа ако чепнел у касата, бе. Затоа што тоа се нормални држави во кои што се знае редот. Не се помочани демократии во кои најголемиот полуписмен џган владее со чесните и умните. Само едно му префрлам на народот, што помнењето му е кратко, бе, три дена му трае. Ма какви три дена, 3 секунди му трае како на златна рипка. За правдата да дојде народот треба да има долго паметење, да памти како слон и години да поминат и децении да поминат, да им памти за злото и да ги изгази со нога, ѕрските да им излезат кој ќе дое време за тоа. Ама основното е да памтиш, да имаш меморија. Да се сетиш на сите зулуми што ти ги направиле, за се. И за колку луѓе што умреа без потреба во короната, и за тие што изгореа по на модуларни болници, за тие што изгореа во автобусот, и за парите за вакцините во Хонг Конг, ова, за подмитените избори 2020-та, за пасошите на белосветските криминалци што им ги издаваа, нели, нелегално, за 5 милиони евра кога се продаваше името, за секој ден, секој скандал што се памти, сите овие 365 дена годишно помножено со сите години на власт на СДС и ДУИ, и да се лежи за сите арамилаци, не за еден, не за два. Тоа време треба да дојде. Старите наши велеа, што не било, ќе биде. Затоа треба да се памти, да се помни. И за некои работи што се случуваа и деновиве, затоа што со овие гавази и нас дома може истото да ни се случи, бе. Ѓаволот само што не ни чукнал на врата. А ние глумиме иднина, ЕУ, сегашност некоја. Што никогаш нема да дојде.